Посебното основно училиште „Климент Охридски“ од Ново Село денеска го одбележа својот патрон празник. На одбележувањето гостите присуствуваа на богатата претстава, проследена со песнички, драмски и танчарски точки во изведба на учениците од ова училиште. Училиштето „Свети Климент Охридски“ е посветено на подобрување на квалитетот на животот на децата со посебни образовни потреби преку образование што ќе им овозможи целосно развивање на личниот потенцијал. Професионализмот и кадровската услуга на училиштето, кој им дава самодоверба на учениците и нивните семејства, при грижата за општото здравје на учениците, поттикнување на поголема јавна свест, разбирање и прифаќање на деца со посебни потреби се само дел од нашите активности. Посветени сме на подобрување на нивниот личен развој преку почитување на нивните интереси и потреби и воспитување во духот на нашата традиција со цел да уживаат еднакви можности во општеството и подготовка за вклучување во средно образование. Ние ќе продолжиме и во иднина напорно да работиме и да се надоградуваме во секое поле за уште поголеми успеси во образованието на нашите ученици. Ова основно училиште како посебна институција започнува да функционира од 31 јануари 1986 година под името „25 мај“. На 2 јуни 94 година училиштето се преименува во „Свети Климент Охридски“. Оваа образовна институција за своите ученици ги прифаќа децата со лесна и умерена попреченост во психофизичкиот развој и децата со аутизам. „Свети Климент Охридски“ е едно од четирите вакви училишта во државата, две во Скопје и едно во Велес. Училиштето располага со интернат од 10 спални, кујна, трапезарија, спортска сала, три занимални, кабинет по информатика и работилници по ОТП. Наставата ја изведуваат стручен кадар составен од дефектолози, социјални работници, педагози, психолози, наставници и воспитувачи.